Територијалната противпожарна единица во Битола е најстара на Балканот и датира од 1836 година. Овој факт сам по себе дава доволно голема тежина изградбата на новата зграда да се нарече капитален проект, кој ќе овозможи современи услови за нашите пожарникари. Досега завршена е првата фаза, карабина, со средства од буџетот на општината во вредност од околу 53 милиони денари, на парцела од 3300 квадратни метри со корисна површина од 1600 квадратни метри. Во втората фаза, преку грантот на Министерството за одбрана на Соединетите Американски Држави во вредност од 1 милион американски долари, ќе се доуреди објектот и ќе биде целосно адаптиран и енергетски ефикасен со намена за својата дејност. Преку грантот ќе се уредат противпожарните системи, улиците, приодите, односно сѐ она што ќе направи зградата да биде функционална. Нашите пожарникари, кои речиси секојдневно се на терен за заштита на општината од пожари, заслужуваат повеќе од она што досега го имале како услови за работа. Затоа, почитувани, на 19 октомври ве повикувам да заокружите број 9 за континуитет на започнатите проекти со твојот човек, за твоето место, за твојата иднина. Ви благодарам.